Ако е твоето дете во школска возраст, послушај го ова. Во Германија основното училиште е задолжително и со закон е казниво доколку децата не го посетуваат истото. Има многу родители што ризикуваат на своја рака, ги носат децата на одмори, само за да добијат, да речеме, некои поевтини понуди или да избегнат гужви. Меѓутоа, многу често се дешава, посебно на аеродромите, да бидат запрени од царинарната контрола или од полицијата и да добијат казни од 600 евра па нагоре, зависи од која покрајна е. Значи, образованието основно у Германија е задолжително и доколку има некоја причина за која би сакале да го ослободите детето, у тај случај мора да поднесете Antrag у школото, односно барање за да детето биде ослободено, меѓутоа не го ослободуваат заради било каква причина, туку може да биде ослободено само ради некоја важна причина. Важни причини се рачунаат случаеви каде што има свадба, некоја крштенка на некоја блиска личност, или, не дај Боже, случај, некој смртен случај да има у фамилијата, и у тај случај може да добиете потврда од школото дека е детето ослободено, и ако одете некаде надвор од државата, у тај случај нема да добиете казна. Се друго во кое децата се ослободуваат од школа, а без да бидат ослободени со потврда, е казниво. Значи, дури и доколку го ослободиш детето у смисла дека е болно или да му извадиш болување, на границата можно е да ви направат проблеми и да добиете казна. У многу случаи во кои имаме исто и во нашето окружување, имат добиено казна, значи, и царинарниците ѕвонат у школото и прашуваат, значи, нормално ако е работен ден, дали е детето ослободено со некоја причина или можда е пишано само дека е на болување, што значи проблем и за детето у школото, за во иднина да го гледаат со некои други очи. Така да, една битна информација која можеби многу не ја знаат, а може да ве кошта многу доколку не ја испочитувате.